На поетот Александър Саша Трайковски. Во стихот е спасението, кога предпочиташ повеќе да молчиш. Му се расплетува енигмата во редови на листови бели, хартиени. Како конецот на вретеното или некоја мистичност која не завршува со разгадка. И не секогаш има нужна потреба светот да ја разбере. Ја употребува силата Божја и на нештата им дава крилја поетски. Свечената критика негова за почит често знае и да му залута во зоната на ентимата. Да му ровари во скровиштето и мресталиштето од изрази софистицирани, како неписменост збунета меѓу редовите со рима. Во собата со многу врати, со умно наредени огледала, со оцјајдна лицето негово, не секогаш го пронаоѓа излезот и клучот, но може во секое време боговите да ги соблече до кожа гола и егото и тронот да им го згмече од главата шуплива. Не секој ќе ја открие тајната негова. Некогаш е појасна ако се прочита на јазик туѓи.